Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Да не се повтори тажната слика од ланското лето, кога пожарите уништија цели шуми, а страда и луѓето на овие простори. Е пораката што денеска од Свети Николе ја упати германската амбасадорка Анке Холштайн. Во функција на оваа порака е и донацијата која преку Министерството за надворешни работи на Германија денеска им беше предадена на 3 доброволни противпожарни друштва. ДПД од Свети Николе, до иранските доброволци и волонтерите пожарникари од ЧАЕР. Заеднички аплицирале и преку проекти ја добиле опремата што им е неопходна за спасување и исправување со елементарни непогоди. Сите 3 друштва добија мотори за испомпување на вода, црева, напретници односно рачни гасачи на оган, клешти, маски, огноотпорни чизми што издржуваат температура до 300 степени, радиостаници. Заеднички ги користат 4 цикл, со кој ќе може да се искачуваат стрмните и тешкопроодни места. Нашите друштва се оспособени за сите можни на интервенции, сите можни типови на интервенции. Значи тука спаѓа турбани пожари, шумски пожари, пожари на отворен простор, сообраќајни несреќи, земјотреси, поплави, ерозии и така натаму и така, спасување од длабочини, височини и други интервенции ако не ангажираат било кој од институциите надлежни што се. Круцијална помош за целото граѓанство во државата, во Република Македонија. Со ова се зголемува значително потенцијалот на сите друштва и на сите единици што ќе бидат инволвирани, мислам, со самата донација. Оваа опрема, како што вели амбасадорката Холштайн, ќе помогне доброволците да се справат со елементарните непогоди, особено со пожарите, каде, како што покажа минатото лето, доброволците се во првите редови во одбрана од катастрофата. Доброволците се често во првите борбени линии при справување со катастрофи. Ние на германски велиме волонтерската работа и китот на едно општество. Таа го држи општеството заедно и дава придонес кој нема цена. Без волонтерството во спортот, нега на болни и изнемношти лица, при згрижување на бегалци, работа со ранливи групи граѓани, нашите општества не би можеле да функционираат. Ова особено важи за доброволните пожарникари. Домаќин на денешната средба беше градоначалникот на Свети Николе Дејан Владев. Тој искажа благодарност за германската донација, а изрази и подготвеност за поблиска соработка, особено во економијата. Разменивме идеи и се надеваме дека ќе имаме понатаму плодна соработка на било кое поле од општина Свети Николе. Исто така сакам да напоменам дека јас како градоначалник на општина Свети Николе и локалната самоуправа ќе има целосна подршка на противпожарното доброволно друштво во Свети Николе и нашите врати ќе бидат секогаш отворени за нив. Се надеваме дека оваа економска криза потикната од COVID-19 оваа 2022 година ќе помине и нормално соработката и на економски план и преку МОДА и се надеваме и преку други економски оператори ќе биде продолбочена и ќе продолжи понатаму. Во Македонија работат 16 противпожарни доброволни друштва. Свети Николското е едно од поактивните и подобро опремените. Подготвеноста на доброволците во секое време да излезат на терен и да им помогнат на граѓаните беше вреднувано и од општината Свети Николе, кој на празникот на градот на Свети Никола додели признание на доброволното противпожарно друштво. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.